Почитувани, синдикалните членарини не смеат да служат за привилегирани патувања и луксузни игри на Јадранот. Работниците во Македонија заслужуваат чесно, одговорно и транспарентно синдикално претставување, а не раководства кои од нивните членарини организираат скапи патувања и луксузни спортски настани надвор од Македонија. Дејановски со 60.000 евра, пари на синдикалците, организирал четиридневни спортски игри во Чањ, Црна Гора, и со него повел привилегирани членови на синдикатот кои се членови на СДС. И затоа, наместо да шири празни флоскули и демагогии, треба да каже дали се точни информациите кои ги добивме од свиркачи во синдикатот, дека на спортските игри предност имале да одат оние кои заедно со него и Трендафилов протестираа, а воедно се членови на СДС. Наместо УБОС и ССМ да бидат целосно посветени на заштита на работниците, нивното раководство предводено од Дејановски и Трендафилов сѐ повеќе покажува дека го губи компасот и дека се оддалечува од базата, од членството и од реалните потреби на народот. Дејановски и Трендафилов треба повеќе да работат и да се трудат да го полнат џебот на работниците, а не да живеат на сметка на истите. Ви благодарам.